Во текот на новогодишната ноќ завршија 27 наши граѓани, од тоа што посебно сме задоволни што после долги години оваа година немавме од помладиве малолетници, значи немаше пациенти од 14-15 години. Најмладиот што заврши на нашата клиника беше 16 годишен, најстариот 48 годишен. Во главно се работеше за група на пациенти меѓу 20 и 25 години и што сме посебно задоволни и среќни дека после многу години немавме предозирани со психоактивни супстанции. Колку имаше со оглед дека имате сега токсиколошка лабораторија нова, колку најмногу алкохол во крвта имаше од овие синоќа што ви беа? Према прелиминарните, меѓутоа се уште неконечни резултати, можеме да кажеме дека немавме преку 2 промили. И во нашата установа, Градска општа болница 8 септември, бројот на пациентите кои што го посети ургентниот центар е вообичаен за овој период од годината и за викендите. 98 пациенти се прегледани, меѓутоа тоа е вообичаена патологија, од тоа 4 се пациенти со поблага форма на алкохолна интоксикација, неколку се пациенти повредени во меѓусебни тепачки, пациенти со повреди од експлозивни направи, петарди, немаше друго, тоа беше вообичаена патологија што е во текот на денот пред. Клиниката по хируршки болести Свети Наум Охридски во Скопје во текот на изминатиот ден за 24 часа помош побарале 65 пациенти, од кои што 5 мина се хоспитализирани, а 4 од нив се оперирани. Меѓутоа, ниеден од овие што се хоспитализирани и оперирани не е примен и лекуван како последица од повреди поврзани со пречекот на новата година. Амбулантски се примени, прегледани и изгрижени 4 пациенти со помали повреди од пиротехнички средства, од петарди. Тие се згрижени и пуштени се дома. Во текот на минатото дежурство, значи вечерта, примени се за преглед 20 пациенти со огнострелни повреди, меѓутоа за среќа за пациентите и за сите нас лесни повреди, тоа се работи за тангенцијални, односно површни повреди во пределот на вратот од залутани куршуми. Тие се исто така згрижени амбулантски и немало потреба да се хоспитализираат, така да апелирам да се избегнуваат при вакви прилики употреба на пиротехнички средства, на петарди и секако огнострелни оружја, огнени оружја. Така да релативно мирно помина дежурството, некои повреди за среќа оваа година, физички пресметки и алкохолизираност во нашата клиника немавме. Така да релативно мирно помина. Имавте ли одсобраќајки во текот на минатата? Да, има, меѓутоа тие спаѓаат во редовни повреди, тоа се травматолошки, кажав јас претходно, 4 се оперирани, значи 20 пациенти се травматолошки, тие се оперирани и 20 пациенти заради стомачни проблеми, абдоминална патологија, но тоа е вообичаено редовно. А за какви повреди се од петардите овие 4 што сте ги имали? Тоа се повреди при манипулирање со овие средства, значи активирање пред време и изгореници на рацете, површни мали повреди, но сепак немало потреба да се хоспитализираат и хируршки да се згрижуваат, бидејќи сме имале порано во минатите години со потешки мутилантни повреди. За среќа оваа година помина помирно, дочекот на оваа нова година помирно.